Овие прекршоци кои што ги спомнавте, за жал се најчести, но и најчеста причина за тешки сообраќајни несреќи и токму поради тоа ние сме главно насочени кон нивно санкционирање. Нели, зборуваме за пребрзото возење, возење под дејство на алкохол, недавање на предност. Значи, сите тие прекршоци се фактички главните причинители за тешките сообраќајни несреќи. Не само кај нас, туку на секаде во светот. Значи, анализите и на нашата полиција, но и на другите полиции кажуваат дека тоа се главно причините. Се разбира поради тоа, нели, и ги спроведуваме оние акцијски контроли, каде што ги санкционираме овие прекршоци, а паралелно со тоа работиме и во превентивниот дел. Еве, и преку медиумите, но и преку предавање во училиштата, преку собири со граѓаните, каде што фактички ги ја упатуваме пораката дека мораме да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи, затоа што доколку не ги почитуваме, на тој начин можеме да причиниме, да бидеме причина за тешка сообраќајна несреќа. Тоа е голем проблем, особено нели во ова модерно време кога сите имаме мобилни телефони, кога сите нели брзаме, нели сакаме да воспоставиме комуникација, апсолутно е недозволиво да комуницирате преку мобилен телефон додека управувате возило. Затоа што ќе ви го одлече вниманието на друга страна, а еден момент е потребен за да направите нели сообраќајна несреќа. Особено нели зборуваме за зборување, а уште повеќе за некои граѓани кои што нели дури и пишуваат пораки додека возат. Апсолутно таа навика мора да ја искорениме и ние настапуваме како полиција нели строго за да ги санкционираме овие прекршоци, затоа што како што кажав, тие можат да предизвикаат тешка сообраќајна несреќа. И тука имаме доста непочитување од страна на граѓаните со таа разлика што на пример за разлика од другите прекршоци ово е конкретно насочен за нашата безбедност, за лицето кое што го користи или не го користи појасот. Научно е докажано дека многу полесно може да се помине при евентуална сообраќајна несреќа доколку имаме појас на себе. И затоа апелирам нели до граѓаните пред се заради личната безбедност да користиме сигурносен пояс. Тоа е уште еден проблем кој што може да предизвика други сообраќајни нели незгоди, затоа што доколку вие непрописно го оставите вашето возило на пример на тротоар, пешаците и велосипедистите се принудени да се симнат на улицата и со тоа фактички да се изложат на опасност од патничките возила и моторите кои што нели поминуваат по улицата. Токму поради тоа мораме сите заеднички да внимаваме. Јас да го сваќам и проблемот со немањето места на паркирање нели кој што особено во Скопје е изразен, но сите заедно и ние, но и општините и сите институции мораме заеднички да наоѓаме решенија. А граѓаните мора да внимаваат каде го оставаат возилото. Мора да се откажеме од таа навика дека ние мораме да го оставиме возилото и да влеземе веднаш во кафеаната или да влеземе веднаш во институцијата. Ќе го оставиме возилото онаму каде што има место, се разбира, малци и ќе поодиме за да стигнеме до целта. Тоа е еден прекршок каде што нели за жал поради сообраќајната некултура, каде што ние кога сме во возило не внимаваме на оние кои што се нели на тротоарот и со нашето невнимателно возење за жал предизвикуваме тие да бидат нели испрскани така да кажеме од вирчињата кои што се собираат на улицата. Тука фактички мора да биде затекнат од полициски службеник прекршокот, на тој начин фактички се докажува. Се разбира, имаме многу мал број на пријави за тоа што е тешко докажливо како што кажавте, но тука овој прекршок пред се е предвиден нели за да влие на свеста на граѓаните. Ставете се во улога на оној пешак кој што е испрскан, може утре да бидете вие. Затоа кога врне особено пред се и за наша безбедност, затоа што е полизгав коловозот, може да се предизвика сообраќајна несреќа, но и за да ги заштитиме пешаците кои што се движат по тротоарите, за да не ги, да не бидат фактички испрскани од возилата кои што се движат по улицата.
за жал е на ниско ниво, тоа сите го знаеме, но ние како Министерство за внатрешни работи, заедно со нашите партнери Факултетот за безбедност од Скопје и Републичкиот сојуз за безбедност во сообраќајот на патиштата, континуирано работиме се со цел да ја подигнеме таа сообраќајна култура и на тој начин фактички да придонесеме за побезбеден сообраќај. Па да, може да се каже дека оно што се наши анализи е дека да, но се разбира доколку се појави потреба. Знаете, ние живееме во модерен свет каде што се менуваат нели работите, еве до пред неколку години не постоја електрични тротинети. Кога се појавија на улиците моравме да ги регулираме, значи имаше потреба од промена на нели на законите. Така што се разбира новото време, новите навики носат нели и потреба од менување на законите, секогаш кога ќе оцениме дека има потреба, се разбира и ќе постапиме во врска со тоа. Благодарам. Добро.